Овенот е првиот знак во зодијакот, пионерот. Оној кој секогаш го започнува новиот циклус. Управуван од Марс, планетата на енергијата и движењето, овој знак носи страст, виталност и силна волја. Во митологијата, Марс е богот на војната, а токму таа борбена енергија е вградена во секој Овен. Родени се да бидат први, да освојуваат нови хоризонти и да водат. Нивната харизма и самодоверба ги инспирираат луѓето околу нив, но понекогаш може да ги понесе и гордоста. Овните сакаат акција, динамика и никогаш не дозволуваат животот да биде досаден. Овој знак не сака да биде сам. Потребна му е публика, внимание и постојан предизвик. Кога тоа недостига, расположението лесно се менува. Но вистината е дека ретко останува незабележан. Овенот не чека, тој дејствува. Во неговата природа е да преземе ризик, да го пробие патот и да покаже дека ништо не е невозможно. Тој е искрата што ја поттикнува промената, силата што инспирира и мотивира. Внатрешниот свет на Овенот. Под неговата динамична и нетрплива природа се крие силна потреба за признание и автентичност. Овенот сака да биде прв, да блеска и да покаже дека има што да даде. Тој е роден водач и вечен ентузијаст, личност која постојано бара нови хоризонти. Иако може да делува импулсивно, во сржта на Овенот живее чиста енергија и искреност. Тој е директен со зборовите и транспарентен во намерите. Како огнен знак, реагира брзо и со дела, а не со долги анализи. Неговата сила е иницијативата. Прв започнува, прв превзема ризик. Но слабост му е што понекогаш се откажува на самиот праг на успехот, поради нетрпение или избрзаност. Овенот сака контрола и лидерство, но понекогаш шефовскиот став може да ги оддалечи сојузниците. Неговата мудрост е во тоа да научи да делегира и да верува на другите. Кога борбената енергија е насочена кон вистинската цел, ништо не може да го сопре. Овен во љубовта. Овенот е страстен, романтичен и полн со живот. За него љубовта е авантура, игра на страсти и искреност. Не поднесува рутина и ладни односи. Потребен му е партнер кој ќе го следи неговото темпо. Кога сака, сака со цело срце. Но ако страста згасне, без двоумење бара нова искра. За овој знак љубовта е оган што мора да гори силно. Овен во кариерата. Овните се пионери. Тие започнуваат проекти, преземаат лидерство и внесуваат енергија во сè што прават. Кариерата за нив е поле за докажување, место каде што борбената природа доаѓа до израз. Тие се најдобри таму каде што има акција и предизвици. Како лидери, спортисти, претприемачи, инженери или во секоја работа што бара брзина, храброст и одлучност. Краток профил на Овенот. Симболизира почеток, лидерство, храброст, енергија. Елемент оган, планета Марс, планетата на акцијата и војната. Боја црвена. Среќни броеви: 1, 7, 9. Скапоцени камења: рубин, дијамант, гранат, аметист. Најдобар ден: вторник. Дел од телото: глава и лице. А како го препознаваш? Високо чело и енергично движење. Поглед што блеска со страст и самодоверба. И настап што веднаш привлекува внимание. Добри карактеристики. Храбри, динамични, ентузијасти, искрени, борбени, самоуверени и оригинални. Имаат силна волја, знаат да мотивираат и никогаш не се плашат од предизвик. Лоши карактеристики. Импулсивни, тврдоглави, нетолерантни, брзо губат трпение, сакаат внимание и понекогаш се претерано егоцентрични. Скриени желби. Да бидат први, да освојуваат и да остават трага зад себе. Овенот сака да се чувствува важен, забележлив и незаменлив. Совети за Овен. Научи да ја канализираш енергијата. Не мора секогаш да реагираш веднаш. Биди трпелив, некои победи бараат време. Дозволи им и на другите да бидат лидери. Сојузништвото е тајна сила. И запомни, вистинската храброст не е само во нападот, туку и во мудроста кога да застанеш. Овенот е символ на искрата што го започнува пламенот. Тој е потсетник дека животот бара храброст, акција и страст. Со својата непоколеблива енергија, Овенот учи дека секој почеток е можност за победа, а секој предизвик шанса да се покаже вистинската сила. Доколку ви се допадна видеата, притиснете лајк, претплатете се на каналот, доколку ова видео ви носи инспирација. Ви благодарам.